Огромниот број присутен од преверувачи во салата Јордан Мијалков ги поздрави председателот на УГД студент Кире Барбареев, кој по интонирање на македонската химна свечено го отвори државното првенство во пинг-понг за сениори. И се надеваме дека ќе ги обезбедиме сите пристојни услови за една нормална организација на едно државно првенство на Република Македонија. Она што може да се забележи е дека остануваат оние центри во Република Македонија кои што во изминатите 30-тина години се обидуваат да го одржуваат пинг-понгот. Пинг-понгарската федерација се обидува со скромни услови и можности исто така да даде придонес во одржувањето, меѓутоа она што останува е да се создадат навистина поинакви услови и повисоко ниво за пинг-понгот во Македонија. Штип како еден од најдобрите репрезенти на пинг-понгот во Македонија е одбран од пинг-понгарската федерација да биде домаќин на ова првенство. Македонија се придружува и на голем број на земји од Европа, каде што во стандардно време се одржуваат државните првенства. Сакаме да ја одржиме, да кажам, таа некоја традиција кога на целиот европски континент се одржуваат сите континентални првенства, односно државни првенства, и ние да го одржуваме баш на тој ден. Денеска не случајно Штип е избран за организатор, односно УГД пинг-понгарскиот клуб УГД Штип. Значи еден од клубовите кои што имат најадекватни услови за одржување на вакво првенство, му е дадена техничката организација, така да се надевам дека денеска ќе имаме убаво и квалитетни игри и каде што нашите сениори и сениорки ќе имат адекватни услови за игра. Тектички организатор на државното првенство е пинг-понгарскиот клуб Студентот Штип, кој на најдобро можен начин ги овозможи најдобрите услови за непречен надпревар на сите поединци. Сабота и недела Штип ќе биде центар на македонскиот пинг-понг. Овде ќе се одржи 26-тото државно поединечно првенство за сениори и сениорки. Имаме во машка конкуренција преко 50 надпреварувачи, додека пак во женска конкуренција 16 надпреварувачки. Машките се поделени во 16 групи, додека пак девојчињата во 4 групи. Во овие два дена ќе се надпреваруваме во три дисциплини, тоа е сениори, поединечни сениорки, парови, машки и женски и микс парови, при што ќе го добиеме и државните првци во соодветните категории за сениори и сениорки. Ведно у тестото на пинг-понгарот сите возрасни категории од цела Македонија, меѓу нив би го издвоиле легендарниот Драги Јорданов, кој е жив пример за тоа како се негува пинг-понгарската игра и како се милува и љуби целоидното топче. Денес на програмата се елиминаторните борби, а во текот на утрешниот ден ќе се одиграат финалните надпревари, пошто ќе се добијат и државните победници.